Nico. Aj, super agolov, ej. Здраво на сите, како сте ме кајбачи? Денешното видео ќе биде поинакво од тие од Златибор. Значи, доста видео има од Златибор, малце да го, она, монотонијата да ја разбијаме. И денеска си дојавме на топташ со така поголемка екипа, со Марковите Чакджи. Во видеата мој не само што има даунхил, него има и апхил. Има едно многу гледано видео, тоа е од Шарпланина од Лешница. Тоа го снимав со байкерите од Марковите Чакджи. Марковите Чакджи тие, не знам сигурно знаете, тие е една група од 30-40 байкери, позитивни, насмеани, сплотени и години функционира. Значи, еден од основачите е локалната легенда на овој на ендуро трејл, значи на нашата ендуро стаза. Се има пуштено, па да не знам, преку 150 пати годишно. И може да ви кажи, има и последици од стазата, човеко. И човеко е една влијателна личност, еден мој драг пријател, кој во 2017 година со точак, не знам, интересен беше точак, ама имаше мазни гуми и дојдовме на топташ, појдовме на прилепец и секаде брато без кочници. Свака му час. Кој ако не Филип Илиоски? Филип Илиоски, кој што кажав, ти е еден од основачите на Маркови Точакджи и долго очекуваното видео ќе го снимаме денеска. Значи да точно да разбиеме монотонијата од Златибор. Ера си фикал деки на Жешко Остолче. Жешко Остолче. Да. На мајко е бачи, ја му кажувам во далечната 2017 година. Јас, ти, Мозоко, се качивме на топташ, јас не велам дека јас те донесов на топташ, ама сакам да кажам ендурцево со мене го проба, така? Да, точно. И после купив ендуро, и ти сакаш ендуро, виде дека со ендурото можеш да пушнуваш појче, се појче, појче. Со хартел проба. И со хартел проба, да. И со хартело, значи мајка и бачи мора да ме разбере ово што го кажувам. Значи со хартело нема проблем. Нема уживање како со трејло, ама можеш да ја следиш стазата и нормално да овој можеш да пушниш на некој дело, ама голем ризик е. Може да му објасниш... Ризико е докажано, да. Со последици. Да, последици. Ете така, значи... Правиме му обед... За 6 дена, правам 2 години од последиците. Значи, последиците беа, затоа што не носеше фул хелмет кацика. Да. И брато се пушта на таков терен, кај што стварно едно камче, мало, ситно, може да те извојат патека и да напрешате таква штета. Значи, носете фул хелмет ако пуштате кочница како Филип, така? Секако, задолжително. Да. Едно прашање имам, што, пример, ти ги има поставено многу пати, ама ми го немаш договорено, што те вајчаш умо без кочници, бе. Ова без кочници, со мазни гуми да се пушташ од... Знаеш, мислам дека видео имам. Да, имам. Имам видео? Имам. Мислам дека имам видео. Да, со мазните гуми. Со мазни гуми, братов, се пушташе... Побрзи се. Абе, побрзи се, ама на ваков терен, брат, да. Грип има нула. Грип има нула, да. Тоа му кажа на мајка бачиве, значи жировница, ох, жировница па јас. А Шарпланина Лешница. Лешница беше едно од посетуваните видеа, мислам дека има околу 2000 views. И сега ќе ја поновиме. Кажи му на мајка бачиве кога ќе биде тоа? Одиме официјално на 24 јули. Одиме Лешница, организирана убо екипче да си планира. Да. Ожекувате видео. Видеа. Видеа. Пошто сега имаме квалитетен сетап на камери. Имаме сега. Да. Фул е сето спремно. На мој кајбачиве мора да му кажиме за екипата на Марковите Чакджи. Ти си еден од основачите. Ја мислам дека во екипата кај вас има лидери, да, може да си лидер. Ама сакам да кажам сплотени све и не треба лидер, мислам. Не, нема лидери, да, не функционираме кажем, така лидери. Убо кажам, да, просто кажем... Како екипа функционираме сите заедно. Кога настанавте, како што, Декиот и овој, онај, Стефио. Стефио, морам да го пофалам, еден од подобрите байкери. Ти, Стефио, пример, може да се издвоите од подобрите байкери. Декио е да, ама Декио има сетап за нагоре. За апхил е Декио. Колку има четврта, мислам, четврта година. Четврта година сме, а? 4 години сме, да, официјално, како сдружение. Официјално. Како што почнавме така, баш што ви кажа овие истиве.
Си почнаваме, си возехме така аматерски. Решихме да си формираме на сдруженије и си функционираме топ. Иден денеска, да. Значи како што се основавте, така и се иден денеска све. Значи ние ден нема, да речем, да, баш ми е мило, знаеш, и драго. Да, нема ни поделби, ни такви, само одиме напред. Напред, и одиме на победа сите, да. И јас сум со вас, мислам, нормално. Знаеш, јас сум член на сите и на екстрим байк, ако ме пока, например, некаде. Не би тоа. Сигурно. Ова ти е... Праскиче и се сабајлево бананче и праскиче и нормално од кошница со овие работи, бате, знаеш. Значи пиваме, опа, дозволи. Ромео, поздрав до Ромео, изворска си пиваме. И втеретана изворска и нормално бананче и праскиче си јадиме од кошница. Каде ако не од кошница? Поздрав до Марио. Поздрав. Без кој... Значи спонзорите се многу битен фактор во Downhill Racing-ов, да речам. Бидејќи натура, например, лешница ќе те кошта 50 евра, 2000 денари максимум. А една експедиција, пример, е вака во нарочито надвор од земјава, ама голем фактор е шо за даунхил ти треба спремен байк, односно суспензијата да биде натокмена, да биде гумите, да биде секој што треба, знаеш, да биде... Мора да биде инаку, да, само сепак, ризикуваш. Да, сепак, овие дружби што се со даунхилов, се адреналински дружби, значи не велам не, али дружбите со вас, например, што ќе, знаеш, туриче, муриче, жировница требаше да дојдиш. Требаше жировница. Каков предел, другар, нека си ми мајка. Значи жировница многу ме бенди се, требаше да дојдиш. Имаме SL лешница пак ќе речам. Лешница, значи неолица е. Имаме од едно соли, неолица да. Имаме, да. Има бајк. И треба се повтори. Треба се повтори неолица. Јас сум за неолица се повтори сега кај да е. И тоа за брзо време, јас. Значи порано пред 2 години, кога имав Белио Кајон, ова ми беше мене канцеларија. Ја му ја дадов, да, му ја предадов канцеларијата на главниот на Маркови и сакам да му посакам, пошто е млад, тој е најш помлад од мене и е влијателна личност, сакам да кажам голем другаре и нормално градо го знај, Прилепте знај брат, така? Реално да збарниме, да. И сакам да се случи байк парк токташ, вистински мислам сакам, оно, од срце го сакам да го видам тоа. И сакам и заедно да видиме сите. Сплотени заедно да видиме, да. Заеднички да видиме. Јас те канам во да учествуваш во трката кој ќе биде на топташ, да биде евент петок, сабота, недела. Да, да се направи организација, да, вистински да байк парк да вида, да вида. Како викенд на топташ. Така да видиш, викенд на топташ. Даунхил да биде главен евент. Јас сакам да биде главен евент, бидејќи даунхил ти е формулата во точаците, значи. Да. Али пази, крос кантри спремни имаме. Има. Значи правиме ова декио брат за 11 минути ти качува догоре до топташ. Да. За 11 минути брат. Значи тоа со точек од кај мене до точила толку. Да, бе, без еванција, брат, па не на угорно и на, мислам, спремни байкери, сакам да кажам. И може има, да се организира. Спремни деца, да. Може да се организира таков сигурно евент. Се организираме нешто. Да се случи нешто, настан, да. Баш еден викенд убав, убав. Сакам вие, Марко и Точакжи, бидејќи пак пати кажа, значи канцелеријата ти препуштив свесно и знаев што правиш и свесен сум што правиш. И затоа сакам ти викам да се продолжи со ова и да се случи тоа байк парк топташ и да се ќе се случи, велиме... ја верувам дека ќе се случи. Да. Сите заедно работиме да, на тоа. Да, сите заедно. Да. И многу ми е кеф што на топташ многу байкери има. Има. На пример, сега денеска барем 30 байкери ќе се качат, ќе се спушта. Да, бе, значи нема врска дали се даунхил дали да. А и нови деца што има желба да возат. Да, и новите деца ве поздравувам сите. Вие што имате желба да возите, не ви треба кај неколку скап байк, нормално треба байк пред се. За почеток не треба многу. За почеток не треба, да. Да. За да уживаш во планинчето, не ти треба многу, воопшто не ти треба, што се вели со сусле партии за може да дадеш. Али ја и ти знаеме и кога ќе го кажам, мислам и во твое име, ние идиме пред се за планината. За планината. За топташ идиме ние. За отив зима се качуваме пешки, бар, па качува, идиме човек овде да му имаме. Така? Ова е местото, чувствувате се качиш. Местото, филингот, да. Самиот момент, тоа е тоа. Да. Имаш нов точак, ќе ни кажеш за точако нормално, пошто Bike Channel ти е овој контент со точак и сетото. Ќе направиме сега едно убав видео. Најшо на не многу да пушниме да се отепаме. Не, убав, пуштено. Нео кревко, така, пуштено, кој што се знаеме, да. Секош така му велам и јури со 90. Надолу. Што ќе кажеш за победата на нашиот шампион, мислам, ја рачунам за победот и падна човекот, стварно, значи, да, свака му чест. Но браво, секоја чест за детето. Дали го гледаш видеото? Го гледа, сите видеа ги гледам. Дали гледаш гледа... Кајкочи? Никаде. Кајкочи, не видов дека кочи.
Браво, брато, браво. Одиме на такмичење и го поздравам Лео Марковски. Значи, че речам вака, Дивио го пуштаме да ги проба секциите и Дивио ги продава кој што треба, знаеш. Ама Лео Марковски ваму пред Дивио ги проба. Да. Дивио браво. Ги проба рейсинг стил, а Лео малце со банихоп, ама сакам да кажам жртвено јагне, беа Дивио и... Браво, браво. Секоја значи... чест за сите и за тебе и за сите, за цела екипа да. Шо бевте. Коче... Секоја чест нема збор. Имам уште хајп од она од траката. Да. И сакам да кажам кој ќе си таму на пример, и ако немаш некој како Дивио, сакам да кажам и како Лео поздрав до сите или како Алек, јас со Алек имам прогресирано се скоко е моко, значи. Сакам да кажам таква екипа ако немаш се здравуваш брат. Се здравуваш. Коски да. Ти се треса. Јас сум стар човек, ама си признавам кој ќе се качам гори на точек, она си издишуваш, да. Не знам, некои паниките вајче, тоа е нормално. Значи после паниката е претвораш во адреналин, се тоа. Нормално. Абе огромна да. Преднаст е некој да те води така. Да, тоа сакав да кажам. Да, тоа сакав. Фати една линија ти отрасира патот и тоа е. Да. Поздрав до Skyriders, нормално. Поздрав. Кажи ми за тоа што во ново. Што се случува? Карбонче, марбонче. Карбонче поново, по нова технологија, многу подобро е. Опрема Кањон. Подобри перформанси. Подобри перформанси. Подобри. Кањон беше топ, стварно многу ми беше погоден, ептен. И мислев дека е многу погоден, не знам дали ќе погодам таков точек, да. Ама ова е подобар. Уште една класа е подобар, стварно. Исто трејдо ќе се, ама суспензијата, геометријата на рамката подобар. И на Кањон, инако Јубо ме бендисува најмногу, искрено, кочниците. Кочниците. Емо су милијади, тоа е клуба кочници. Најубавите кочници, емо су милијади, дефинитивно. Че земам сега гајд, ради тоа што се со мечмейкер, знаеш, оно што за ревербо и за оно. Само ради тоа искрено, а иначе сакам... Многу ми се агресивни. Агресивни, да. А овие можеш како сакаш да ги возиш? Реално модулација по-убо имаш на срамо, ама она наеднаш бајт има XT-то. Наеднаш, вака, кочиш и наеднаш, он ма замрзнува, да речам, да. А иначе, например, на гајдо кај мене, тие се добра кој се четири клипчиња се. Се чи продавам да не. Тие се добри, ама кој се загреи, знаеш, кочицата и после модулацијата ти е како спанџи, знаеш, да. Како не, кажу, а Шимано, ја Шимано нема не, никош во животот ми нема загрева. Сум служил на се. Нема шанси за загрева иначе. Нема загрева. Овие кој се пуштав еднаш од два пати се пуштано од овој на Пелистер, сега брзо одевме. Со Јовче мислам дека после на бевме. Веќе пичко мечин. Каде? Не е битно. Многу интересен терен бе. Не е Цапарска, пред Цапарска, тој што не е битно. Сакам да кажам се вцрвенија дискоите човече. Да. Да, бе. Оти на пример на Гајдон нонстоп кочам јас. Да. Ја не можам да ги пуштам. Сигурно. Оти ги пуштам на прекочитите после немаш бајт, немаш. Да. Не можеш да закажеш. Јас така ги имам вцрвенија на рейсер од Еоре бе, од кај Макчалан кој слегувавме првиот пат. Да. 2015 година. Со Стефче и со Мојсо. Да ги поздравам ја. И многу, да, голем поздрав до Стефче и до Мојсо. Значи, и тие се, да речем, од челниците. Сакам да кажам, Фикава, значи, да не се разберија погрешно, не 2017-та. Фикава вози пред мене. Значи, 2011-та јас почнав. 2009-та рейсер. Ете така, 2009-та рейсер имаше тој маутин байк. Стварно многу скап байк. Уште го имаш? Да. Што одборуваш ме? Уште го имам, не го давам за ништо. Браво, сентиментална вредност. Средене се, топ. Јас капрата ми е сентиментална вредност и можам да му дам само на еден човек. Не го давам јас на никого. Да, да, да. Ако, сите можам него не го давам. Да, бе, да, рейсеро, да. Со рейсеро имаш одено... Почетал сите само. Пази, јас со Rocky Mountain, Охрид сум бил, не знам, имаше хајп едно време така, дојш да. Далеко километри да правиш. Далеко, да. Најмногу километри, тогаш правевте ти и ој Дуле, поздрав и до него, бе. До здружение на него, да. Дуле, например, кеф му беше денеска 50 км да извози да. И да ни кажи дека извозил 50 км. Браво, свака чест. Не, и јас исто, брат, страви, да. Ви знаеш. Така сега, например, беше, немам да. Таков сенс за байкингов, знаеш. Сепак адреналино ме има купено, она, потполно, комплетно да, и сакам стану. Адреналински, да. И ти си таков човек, се појче и појче свајчеш, знаеш, и да, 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 одиш натаму, да. Ролдбајко си е ролдбајк, и јас сакам ролдбајк. Се си има своја байк, имам кеф за ролдбајк. Да. Не ми се дава пари, многу скапе ролдбајк, искрено, ама, да. А иначе ролбек брат ти е филинг не виден, значи кој ќе рече некој вака било така било демек шмекерски, кој шмекерски бе брат. Не. Се пушташ од слива на 80 надолу. 90, со 5 кг точак. Да. Не заебавај тој филинг не да е филинг. Филинг, стварно. И ти да паднеш на 90 со тој точак че не да. Тешко, многу тешко. Нема полош, многу е полошо на асфалт да паднеш. Да, да, да. Да. Те прашав за повредата, значи се повреди, велицата е повреди, велицата е да. Скрши, многу лошо. Значи, ова е Стратов, што е
прво во ова се што опуштаме на ендурото, тоа ти е многу, многу, многу стрмно. И вистински ви кажувам, ако немате добар байк, да, значи многу е екстремно. И ве молам, барем фул хелмет кацика, ако не и штитници на колена и се додат. Без оне. Така видиш, значи тие работи се приоритетни. Во байкингот мораш да бидиш заштитен. Значи правиме му сериозни повреди се случува. Да, да. Голем поздрав до Цацио. Цаци, ти си брат... До Цацио сега. Голем другар. Да не речам тешка будала. Пред се другар голем ми е Цацио. Јас го поздравам него, ама молим те каците, брат. Значи, немојте. Како може без кацика? Побрдо така штитници на колена чеквајал, да, кацика не клал. Знам. Абе, не си не може игра играчки. Па никога еднаш, па, ама ти шо направи? Падна и после шо направи, па купи каци. Купи, е, те видиш, така, тоа да е тоа. Значи, си, ти си... Чим пушташ кочници? Тој пушта кочници пуштај, исто ко тебе, исто ко мене, така? Да. Исто возиме на ендурото. Да. Значи, чим пушташ кочници? Значи, ти се молам, брат. Не заебавај да ги. Знаеш како? Нас че не, че не еби, че не, че не, да, че не го повреди моментумо. Ама вистина, сакам да ти кажам, да, че се, че се, че се, утре други ден децава нема да ги пушта, че така реча дека да, а тоа е однесовесно однесување на, на и подценување на стазак, што не е за подценување, значи ендурото. Не е за подценување, абсолютно, не. Да. Друго нешто, байк парк топташ. Байк парк топташ, по моје може да има 5 стази. Односно, една стаза даунхил како главна, селце ти е втора, како да речам по во тежински кажувам. Да. Ендурото може да го споиме и се глеј. Ендурото може да биде дали овде кога ќе качуваш од назад, знаеш од шумава. Да. И првата секција кога излезеш градо кога ќе го гледаш. Добро. Надолу до чешмата има спуст, така? Има. Тој спуст има. Се врзува со старата стаза, децата со скокој и старата чешма, негде треба да западалаш. Добро. Ендуро да стаза пак ќе речеш, така? Е, та, уште една стаза, така? Да. И уште една стаза покрај Кујчарка. Поминуваш. Може и од таму, да. Значи правиме муаве 4-5 да стази можеме да имаме има, на топ таш, да. Има, да, стварно. Височко место е и елевација имаш 400-390, колку толк има, точно да не знам во ти... Толку 390 и нешто. Да. Да, еј, да го затвораме влогчево, влогерство доста е, да водиме, да, да возиме. Ајде. Патем кажано, Garmin 735XT е на продажба. Ако бара некој јас да го продам. Поздрав до публиката, се гледаме на точек. Оба! Ешу. Шалба, не, мала мисли да човек. Швалба Magic Mary не имам возено. Имам терано на подкајзам. Еј, се моча. Значи екипата е поголемка денеска. Твист. Поздрав до компјутерџилница, о не. Сервис компјутерџилница сервис Твист. Најјакио апхилер јас што го знам во живо, in life. Тоа е Декио. Ова е Декио за 11 минути што се качува догоре. Значи што да речам, како Тацио без кацика, ко ќе речи сулут, така и со Декио, да. Другар, ти како се викаш, да поздрави? А? Давид. Поздрави ги, мајко ебачиве. Поздрав до мајко ебачиве. И еве уште едно кјубе, уште едно кубе, со 40-ки... Голскел е? Бандаши. Со 40-ки бандаши, ратрак, прав ратрак. Кристијан, Скопје, рече тој, знаеш, Скопје, водно-модно. Редко иди на топташ, или не? Јал наш сам? Пора ми идеш повече сега, по-редко. Шо са те тој бе? Мейсвит. А, добар е тој. Не, реков да не е некој кинески ептен да ти го продам мојо фубав е многу. Пример да ја. Пример, вери ми, не реков. Да, види снима мајга дома? Море га бе камерчето да мојава мајга. Кај го сте в камерата, кај сте? Абе, кај тебе ти реков, ти ми рече клаја... Море га клаја де назад негде. Не, заебавај да ја. Дај се, брат, вака. Чек се, вака. Не. Како иди? Така иди. Чек. Иди? Уште не. Да. Поздрав. Поздрав, мајко ебачи. Ама знаеш како друг како се кацика че ме гледа, знаеш? Да. Мова тако там откај мене, откај тебе че го. Така. Ајде. Ајде. Олека, но сигурно се спуштаме... Како одиме сега, по кој реда? Ајде, јас се пичу седиме. Прво ти, после јас. Јас прв додам? Добро. Или како сакаш? Нема врска, ајде. Сакаш прати, бе? Не, бе, ајде, шо? Оди ми! Ой!
Главно не може да приче, бро. Не те брате, заминав. Оте. Много лошо. Не знам да е, но сигурно ай. Много треба имаче. Много треба има и заминав от анде отправо, не? От да го пробвам, от кай знам да ги имам, да го пробвам, реков сега е много по-бавно било. По-згодно. Да, искрено много по-бавно. Ајмо. На терену и се до тоа, суспензија се сеќава дека е 140. Искрено много добар байк, нема муга, бе, тама 140 се сеќава суспензија. Пример, дима по-добра вила напред. Точно ако велам, се сеќава дека е 140. Та те рамен или почекам? Па, че почекам по-горе. По-горе? По-горе? Да, кај шо е? Ај? А не изместих, ми хватам. Не, не, не. Най-долу е, така? Еми. Како сакаш, брат? Айде, бе, долу ти чека. Да. Браво. Ей, че! Ей, че! Ей, че! Дир! Нико! Potem po kupiczku. Cie, brat! Hej, hej! Filip, cie! Има уште 5 души. Не, а ти куча да ти имам, шо е да ти имам? Брш! Хай ги това да ти имам куча да ти имам. Уште 5 души си, а поми. И друга како. Како че со тебе сега, леди. Не знам, ми избега точека в скроф. Шо нава, не? Ми избега точека в скроф. Кава, бе? Она му ке има истинно на шо е. Ти видиш? Ja? Ne suno da ti jebam sve to se vozi, jako je suvo če. Eptenuo se vozi, ve. No, napred mi zanima. Če vidiš na video. Ajde, vozi. Čekaj, neka. Dva, ne znam koliko. Da, da, bravo, bravo. Čekaj se, zapetla. Ajde, ve. Ajde, ajde. Ajde!
тераш напред? А? Да возам. Hej, po tebe zavim. Gospusti, adrenalinski skroz. Potreba samo tehnika vo skopajnjeto na fikava. Če se odvoji od zemljata, znaš, site isto. Na početok nekakve berupčina feeling, znaš. Ali, se uči se. Али сега фиката пресноженец и со обврски и други плани. Грмушка од некочење. И како суплашив, че... Абе, точако, брат, че видиш се? Во кошница че поеме. Ей, лош момент, брат. Шо ми е бе човек последно време само? Ама не, точако не треба да поценувам терен, око шо кажа все горе. Да, знам шак, не треба. На некој места многу страмно е, бра. И ако пушташ кочница, можеш да... Страни се наги ти. Да, бе, че видиш теја шо се случи, сега че ви. Ај. Браво, фика. Браво, майстор се ми изгоди денес. Шо те може? Иче! Шо ти е бе, стари? И писоко не можеш да го носиш. Тем деца. Фиката не е дете, дете има. Браво, друг. Маестрално. Браво, браво. Че се направи, че се среди? Са не. О, прилепе граде мој. Шубо место, море шубо место сне човек, Македонијава брат, да ти е кеф вака, кажи дека македонеци, жими на има. 80 кусуру посто планини, вака исто се тоа, како ше. Могу има, не се не е искористена брат, зато тука сте ние, тоа велам јас. Значи се ова шо правиме е да се види и, знаеш како, странски инвестиции еден куп. Само план ти треба. Значи плано е вети го, општината одобрува, така и општината е заебанција, знаеш, и да треба да ја подраниш, да ја подраниш. Епа тоа е. Сите сте наброј? Ајде се терајте пред мене да ве снимам. Ајде фика сними ги ти. Нека тера пред нас. Ајде, ајде деки. Ајде брцо. Ајде полек. Ајде, ај мене чкрапни бе.
Маши да ги. Хайде, ми околи. Нема шанси. Шанси, нико што. Ома. Сега од ветераните. Бе. Батуле. Што поведате? Ајде повеле. Ајде за тука за поведување се. Частички. Што брзо. Добар си. За своето место. Е сака. Не, веселиси, нема проблем.